19-тиот век е време на промени. Време изродено од криза на идентитети и револуции, кои ќе ги разбудат духовите на минатите времења и ќе подсетат дека храбрите умираат за својата слобода, а слободата е идеал само на малите народи. 19-тиот век е време во кое ќе се изроди една подземна власт во срцето на Балканот, која што ќе ги разбранува чувствата на милиони луѓе во потрага по највозвишеното – слободата. Додека старата Европа закрепнуваше од Наполеоновиот хероизам, на Балканот се навестуваше мирисот на барут. Во вителот на револуцијата се раѓаа нови држави на територијата на гнилата империја, кои идеалот слобода ќе го заменат со пропаганда. Европските метрополи повторно наздравуваа со францускиот шампањ, а болниот од Босфорот се распаѓаше на делови. Единствената жива клетка на империјата се наоѓаше во центарот на Балканот, во Македонија. Оваа земја набрзо ќе стане земја на митови и на лами, на легенди и на херои, на војни и на интриги. Во мигот, пред да дојде судниот ден и за овој дел од империјата, на сцената ќе се појават малкумина сонувачи кои ќе ги ископаат робовите на една подземна република во потрага по долго посакуваната слобода. Оваа група македонски интелектуалци ќе ги направи првите стапки на патот кон автономијата и државноста на Македонија. Во ера на стравотни војни, кои едните ги прави богови, а другите луѓе, едните ги поробува, а другите ги ослободува. Во историската меморија на малите народи запишано е само малите луѓе се борат за престиж, големите го имаат. Ослободителната борба на македонскиот народ во 19-тиот век се развивала низ повеќе историски етапи. Таа го создала македонското прашање. Тоа почнало прво како јазично и црковно прашање во Европска Турција, се манифестирало како културно-национално, прераснало во револуционерно-ослободително и завршило како политичко. Јавната внатрешна промоција била направена од учебникарите со учебници на македонско наречие и од унијатското движење како масовна манифестација со учество и на надворешниот фактор. А по ферманот за основањето на Бугарската екзархија од 1870 година, тоа станало и меѓународно. Бугарската екзархија беше формирана со султански акт во 1870 година. Тогаш македонците всушност беа измамени од руската политика и од бугарските правенци. Наместо да се обнови Охридската архиепископија, како што настојуваа македонците целиот тек на првата половина на 19-тиот век, сега, благодарејќи на руската интервенција, беше формирана бугарска црква, така наречена бугарска екзархија, во која беа вклучени сите православни словени во тогашната Европска Турција. Бидејќи во Смолинскиот држава не постоеше народ и нација, не се признаваше во рамките на политичкиот и државен систем и законодавството, туку религијата, односно верската припадност, а како што знаеме дека привилегирана верска институција беше Цариградската патриаршија, од доаѓањето на Смолинската власт на Балканот, а со промените што стана од 70-та година со признавањето на Бугарската екзархија, тогаш македонскиот народ беше ставен во позиција да мора да се определува за едната и другата религија, а со тоа за да се стекне оние со елементарни права на културна и просветна автономност во рамките на Смолинска држава, а тоа да има своји цркви, да има своји училишта. Дури по руско-турската војна, на Берлинскиот конгрес во 1878 година, македонското прашање официјално излегло и на меѓународната сцена. По формирањето на Бугарската екзархија, македонците увидуваат дека ние сме
два одделни етнички субјекта и затоа настанува таа битка за македонска нација и македонски јазик. И она што знаеме, црковно-училишните општини што се формира, меѓутоа тие мора да се формираат во рамките на Цариградската патриаршија или Бугарска екзархија, што се создаде една навистина крајно неповолна состојба за понатамошниот позаобразен развој на културно-националниот процес на осамостојање и формирањето на македонската нација. Тогаш настана една ситуација кога семејствата почнаа да се делат на разни етнички определби како посебни нации. Соочувањето беше перманентно, затоа што тие, како легални институции, имаа своји структури, своји органи и тела на територијата на Македонија. Тие практично раководеа со трговниот живот и затоа во рамките на тие организации можеше да се бара начин и пат за спротивставување на нивната, во крајна линија, далекосежна цел за денационализација и асимилирање на македонски народ, односно грцизирање, елинизирање или бугаризирање. И затоа прво што се појавува кај нас? Се појавува прво стремеш за одцепување на некои од македонски црковни општини. Тоа имаме во Охрид, имаме во Прилеп да се формира, да се одделат една страна од бугарската екзархија. Зборуваме затоа што претходно се развива тој процес напред напротив Цариградската патриаршија. На 23 јуни 1870 година, во моментот на создавањето на бугарската екзархија, во Цариградскиот печат, авторот на текстот кој се потпишал како еден македонец, во статијата «Еден глас за цела Македонија» ги отвори прашањата. Не е срамота да ни кажат, барем да не си ја буфтаме главата сујетно, да после да си имаме по големи главоболија, прашања македонски. Будењето на македонската национална свест во половината на 19. век е веќе сосема јасно изразена со огромна архивска и друга документација. А тоа пак резултира и со начините на действување. Од една страна, некои наши интелектуалци и други национални дејци, како например Ѓорѓи Апулевски, почнуваат да печатат книги на македонски јазик. Една година подоцна, по шумната полемика на Кузман Шапкарев и Григор Прличев со нивните бугарски опоненти, кога во Вестникот Право било објавено и мислењето на македонските учители дека друго било бугарин и бугарски јазик, а друго македонец и македонски јазик. Меѓутоа, тој процес во известна смисла е прекинат со појавата на бугарската екзархија во 1870 година, затоа што еден дел од овие културни македонски дејци всушност беа абсорбирани од самата екзархија. Кон која црква припаѓате? Вие сте од таа вера, односно, вие сте од таа нација. И така почна да завлегува бугарското име и бугарската свест преку образованието сред македонскиот народ. Таа, настапувајќи дека словенскиот јазик е единствен за сите, успеа да им обезбеди работа на сите нив и ги вклучи во своите институции и на тој начин ги стави во една, во еден друг колосек, во една друга линија, така што по појавата на екзархијата имаме едно привремено запирање на тој македонски процес, но тоа не значи дека процесот сосема згаснал. Во таа смисла, најдобра потврда представуваат движењето за црковна слобода, особено пројавувањето и засилувањето на унијатското движење, оној втор бран на унијатското движење во 70-те години. Тоа најдобро го одразува и видниот бугарски природбенски деец, писател, поет, публицист Петко Славејков во својата статија «Македонскиот въпрос» од јануари, 18 јануари 1871 година, каде што јасно и сосема отворено првпат проговорува за македонците и нивните стремежи во борбата за свој индивидуалитет и свој јазик. Славејков кажува
Македонците ја посочуваат разликата помеѓу македонското и горнобугарското нарачје, од кои првото е поблизу до словенскиот јазик, а второто било помешано со татаризми и друго. Според тоа, значи, имаме една пројава на македонска национална свест и обиди за пишување на родниот македонски јазик. На 18 септември 1872 година во Весникот Право, учителот Венијамин Мачуковски во огласот за подготвената граматика на македонското наречје објаснува дека изучувањето на бугарската граматика во македонските училишта е еден од најтешките предмети за учениците. Заедно со тоа и најбестолковен. Тој им отзема доста долго време и тоа не пречи пак да немаат поим од граматиката. Тоа произлегува од несообразеноста на граматичките форми на досегашните издадени бугарски граматики со оние на македонското наречје. Еден од преродбениците во македонската историја, Ѓорѓија Пулевски, во триезичниот речник во 1875 година запишал: «И македонците се народ, и место во нивно е Македонија. Нашето отечество се велит Македонија и ние се именуваме македонци». Таа клима што се создаде, создавање на граѓанство, македонско граѓанство и македонска интелигенција, веќе беа, така речем, водечкиот слој на македонското обштество, кое што го подготви теренот за организирано македонско национално ослободително движење, и тоа од некаде 70-тите години, кој што во континуитет со некои падови издигнувања трае, се развива и трае до времето за ова за кое што зборуваме, до создавањето на македонската револуционерна организација. Меѓутоа, ако земете предвид дека ние имаме две важни востанија, тоа е Разловечкото во 1876 година и Кресненското македонско востание, како што самите тие го викаат, со акти што и денеска восхитуваат со својата концепција и издржаност, прецизност на државотворни акти. Така со македонското име започнала и револуционерната борба за собствена држава. Затоа во 1876 година Димитрија Беровски на знамето на Разловечкото востание напишал Македонија и го повикал народот со надписот «Елате да ве ослободам». Неговите ракописи сведочат дека тој се бори за одделна македонска држава и за одделен македонски народ. Според тоа ги одредува и границите на Македонија, и односите со соседите, што е многу битно. Па, вклучително тука и односите со Бугарија, Бугарската екзархија и во тоа време веќе Бугарската држава. Познато е дека знамето на Разловечкото востание со какви символи се појавува, тоа е израз на стремежот дека борбата се покренува и се води за создавање македонска држава. Друго е прашање што востанието поради многу причини не можело понатаму да се развие, останало, да речеме, регионално востание на еден помал простор. Две години подосна, востаниците во Кресненското востание го нарекува востанието македонско, а тие беа именувани како македонска војска. Па така, тие македонски погледи можеме да ги сретнеме и во времето на македонското востание од 1878-79, инаку најчесто во историјата спомнувано како Кресненско востание, во случајот станува збор за македонско востание, бидејќи така го нарекле дури и самите востаници во сите акти, тоа е запишано како таква, па дури е избран и штаб на востаниците македонски, а и во најголем дел од документацијата која што постои од тој период, тие зборуват, нели, како македонци. Каде што веќе имаме и ослободена територија, каде што има македонска војска, со главен штаб на македонската војска на Беровски, на чело со Беровски. По тој поглед, најинтересно е само ако спомнеме едно писмо испратено од
Адам Калмиков, кој што инаку е козак, русин по потекло, но учествува во востанието, испратено до клонот на Комитетот Единство во Горна Джумаја, во кое што, меѓу другото, јасно им забележува дека во иднина ќе ги враќаат назад сите нивни писма, доколку не го користат зборот Македон. Значи, многу идришна закана, тоа јасно кажува кои се тенденциите на овој комитет. Во уставот на Македонскиот востанички комитет јасно се определува дека нивната цел не е никаква тајна. Таа е ослободувањето на Македонија. Зашто во востанието учествуваат луѓе од самата Македонија, кои се чувствувале македонци. Меѓутоа и ова востание заврши неуспешно, а од друга страна, дури и да имале поголема моќ востаниците, меѓународната политичка констелација во тој момент не допуштала никаква промена на состојбите во Македонија. Затоа во 1879 година, востаничкиот војвода Пулевски ја објавил поемата «Самовило Македонска» и двата дела на стихозбирката «Македонска песнарка», па повикувајќи се на Филип и Александар, декларира дека македонската војска се бори за кралевина Македонска. Се разбира, неговото дело, кое што тогаш е напишено, не е толку научно подкрепено. Меѓутоа, овде е важен еден друг елемент и момент, а тоа е моментот, или повеќе желбата, да се трага по сопствената историја, по сопственото минато, за да им се покаже на другите дека тие се различни од нив. Во вториот речник на Пулевски, прв пат од македонец јавно е презентирана македонската национална програма, дека татковината на македонскиот народ е Македонија, дека тие се посебна нација македонска и тие се викаат македонци, дека македонскиот јазик е посебен, надоврзувајќи се на традицијата на Кирила и Методија, и потоа зборува за нашето потекло, почнувајќи од античка Македонија па наваму. Не само кај Георгија Пулевски, тука имаме и водоцежниот период во континуитет, повикување. Тоа не беше само кај македонците, туку и кај другите народи да се повикуваат на своето славно минато. Се повикува и во времето на Илинден на Самојл. Тама имаме, да речеме, во една прилика, ќе видиме во Ресен, кога се осветува една чета кај нас, дека Самојловите водници. И така натаму дека осветуваат идните такви на македонската борба. Значи, имаме еден и во тој смисло континуитет на повикувањето на тоа минато. Се е во функција да се изрази посебноста, историската, да се корените на историската посебност и континуитетот на таа посебност на македонскиот народ визави на соседните народи. Оружената борба за слобода од 1880 година ја продолжила Македонската лига, па било свикано Народно собрание на Македонија, кое избрало привремена влада, која што подготвила устав за идното државно уредување на Македонија. Така дојде до тоа таа влада да формира македонска војска со сите белези на регуларна народна војска, а беше донесен и првиот устав на македонската држава 1880 година. Устав правен по европските норми, кои и денеска можеме само да се восхитуваме, која ги читаме со знанијата што ги имале нашите интелектуалци во тоа време. Конкретно на 19. век веќе имаме голем број македонци кои се школуваат надвор во Европа. Доаѓа до контакт со револуционерите движење. И сето тоа веќе ја подигнува свеста и чувството за потреба дека тие се повикани да направат нешто, односно да го подготват терен, да ја поведат, да создадат една организација која ќе го организира македонскиот народ за самостојна оружена борба. Во Софија во 1885 година почнал да излегува од печат весникот Македонски глас, што ги охрабило македонците на организирана борба за слобода. Тогаш бил формиран и тајниот Македонски комитет во Софија, кој што во следната година се поврзал и со Белград и во 1887 година
направи лобито во Цариград да се издава весник на македонски јазик, насловен Македонски лист. Истовремено, леринчанецот Спиро Гулапчев ја објавил книгата «Еден оглед по етнографијата на Македонија» и повикал не само на кодификација на македонски литературен јазик со посебен правопис, туку предложил Македонија да составува одделно политичко цело на Балканскиот полуостров. Ако нема федерација, нема да има слободна Македонија. Во 1887 година, рускиот славист Петар Драганов го донел во Петроград обемниот зборник со изворни материјали, именуван како «Проучувањето на Македонија по етнографски, диалектолошки, историски и археолошки однос» и го започнал објавувањето на студиите поврзани со македонската посебност. Во тоа време, од 21. октомври 1888 година, почнал да излегува и најзначајниот македонски весник Македонија на охридскиот идеолог на лозарството Коста Шахов. Во уводникот на првиот број се објаснува: «Денеска печатот е посилен од топот и со него се служат речиси сите народности во светот освен нас. Со тоа, ние самите се представуваме пред образованиот свет нешто некако народ. Најпосле ние македонците, макар и да сме едни под двојно и тројно робство, а други распрснати по разни земји, сепак не треба да си ја забораваме татковината и должни сме да работиме за подобрувањето на незината положба, зашто, како народ, ќе бидеме одговорни пред нашето потомство». Во весникот се потенцира дека сепак не треба да си ја заборавиме татковината и дека сме должни да работиме за подобрувањето на незината положба, бидејќи како народ ќе бидеме одговорни пред нашето потомство. Но веќе, кон крајот на 80-тите и почетокот на 90-тите години, доаѓа до значајно раздвижување сред младата македонска интелигенција. При тоа мора да познаеме дека тоа е интелигенција која што првенствено произлегува од бугарските училишта во Македонија, односно од екзархиските училишта, каде што систематски им се наложува тие да се чувствуваат како бугари, им се наметнува бугарскиот јазик, но токму во тие средини всушност ќе започне отпорот против таквото настојување од надвор. Значи ќе почнаат да се појавуваат разни ученички бунтови во кои што учениците се спротиставуваат на тоа што не можат и не сакат да работат на јазик кој што е неразбирлив за нив, туку бараат да им се предава на нивниот домашен македонски јазик. Во таков дух и стариот национално револуционерен деец, книжевник, историчар, граматичар и лексикограф Ѓорѓе Пулевски во 1888 година во Софија основал и првата словенско-македонска книжевна дружина, која наскоро била забранета од бугарските власти. Во следната 1889 година Пулевски ја завршил и својата фундаментална славјанско-македонска обшта историја, напишана на македонски јазик заедно со ракописот на обемната јазичница. Нешто подосна, тој процес значително ќе биде поддржан и од српските политички кругови. Во случајот конкретно станува збор за Стојан Новаковиќ, истакнат српски политичар, новинар и историчар и дипломат, човек кој што сакал да ја искористи политичката ситуација во Македонија и во таа смисла во еден извесен степен започнал да ги фаворизира учебниците кои што во себе ќе содржат повеќе елементи од македонски, македонското говорно подрачје, па дури и самиот се застапувал за создавање на такви учебници. Сето тоа беше почвата на која се појави идејата на младите интелектуалци кои незадоволни од екзархиските училишта во Македонија, како и од помалкуте српски училишта, почнаа да ја напуштаат екзархијата и подмамени од српската пропаганда отидоа во Белград да се школуваат. Но бидејќи таму веднаш наместо македонци ги декларираа како срби, старосрби, незадоволни, тие наскоро избегаа скоро сите од Србија и отидоа во
Бугарија, бидејќи бугарскиот дипломатски представник во Белград, им вети дека ќе им биде почитувана националноста. Младите бегалци од школите во Солун и во Белград, Петар Попарсов, Даме Груев, Никола Наумов, Ѓорѓи Белашев, Димитар Мирчев, Христо Попкоцев, заедно со Иван Хаджи Николов, Лука Џеров, кон крајот 1890 година, во станот на студентот Даме Груев во Софија, ги постави основите на една студентска тајна дружба, што формално стана организационно јадро на Лозарското сепаратистичко движење. Во тој круг се најде и младиот белградски бегалец Крстен Мисирков. Тие беа веднаш декларирани и запишани како бугари и им беше наложен бугарскиот јазик во рамките на бугарската црква. Следствено, тоа беше шокантна реакција на младите македонски интелектуалци, ученици и студенти, меѓу кои беше во тоа време и Крстен Мисирков, а меѓу учениците на Лозарите беше и Димитрија Чуповски. Целта на оваа дружба во прво време е да ги организира македонците во Бугарија, тие взаемно да си влијат, да формираат кружоци во кои што ќе го изучуваат минатото на својата татковина, но и да ги одвраќат идните македонски студенти кои што доаѓаат во Бугарија да студираат таму, да ги одвратат во смисла истите да се вратат назад по завршувањето на образованието, значи да се вратат назад во Македонија, бидејќи таа е нивна татковина и има потреба од интелигентни сили. И првпат беше дефинирана првата македонска национална програма во која се постави дека Македонија е посебна територија со своје име, историја и култура, дека македонци се посебен народ како нација, дека македонскиот јазик е посебен во словенскиот свет, дека македонската црква е Охридската архиепископија што треба да се обнови како нејзина национална црква и бараат една автономија во рамките на Турција или Балканска федерација во која Македонија ќе биде посебна државотворна единица. Кон крајот на 1891 и почетокот на 1892 година, македонците во Бугарија се организираат во млада македонска книжевна дружина, која што си го додала епитетот книжевна со цел да ги избегнува политичките прогони од страна на власт. Дружината почнала да издави и своје списание, кое што го носи символичното име Лоза, што всушност значи дека да си ги побарат назад корените. Од тука и припадниците кон дружината се наречени Лозари, а прв уредник на списанието е, односно редактор е Петар Попасов. Тие своето списание почнаа да го пишуваат со македонски правопис и на еден македонско-бугарски јазик. Значи, тие не се бугари. Исто така, тие уште во првиот број најавија дека Македонија е посебна земја, дека нејзиното име е Македонија, дека македонскиот народ е посебен и, како што велеше и Пулевски порано, тие се македонци, дека македонскиот јазик е одделен словенски јазик и затоа го пишуваат така и своето списание, афирмирајќи еден македонски правопис, фонетски правопис. Меѓутоа, токму со тоа, дружината всушност го испровоцирала бугарското јавно мнение, бугарските политички фактори, и оттука против неа се покренува една голема кајка во Бугарија, а предводник е вестникот Свобода, кој што минува како неофицијален орган на бугарската влада. Во овој вестник припадниците на дружината се обвинети за сепаратисти, дека тоа се луѓе кои што гонаат тенденции не толку од јазички аспект, туку повеќе да докажат дека нивната татковина е Македонија, дека во неја живе народ кој што е различен од српскиот, грчкиот и бугарскиот и кој што треба да се именуват македонци, и дека крајна цел на дружината е да создадат сепак еден одделен македонски јазик, за чие то основа треба да бидат земени диалектите од крајните југозападни и од централните делови на Македонија. Во таков дух
и со таква национална платформа се градеше идеологијата на Македонската револуционерна организација. Со таква свест, лозарите тргна да станат илинденци. За жал, оваа дружба не успеа до крај да ја реализира својата идеја за издавање на Весникот од политички причини пред се. Првим во тој период, во Бугарија имаме обид за атентат на премиерот Стамболов. Меѓутоа, наместо тој во атентатот беше убиен бугарскиот министер за финансии, па поради тоа властите преземат обсежни истражни действија, а први на удар се македонците. Биле уапсени Даме Груев и Никола Наумов, а другите членови на дружината биле разбегани. По излегувањето на 4 броја од Весникот, бидејќи тие излегуваат како 2 број, на крајот на криштата самојот Весник ќе биде забранет, а најголем дел од припадниците на лозарите ќе бидат растурени, ќе бидат изгонети од Бугарија. Еден дел од нив ќе се вратат во Македонија, а другите обстојуваат и понатаму во Бугарија. На поставеното прашање за печатењето на списанието лоза, Даме одговорил дека овдешните списанија не можат да обезбедат доволен простор за македонските проблеми, а положбата во Македонија е таква што бара посебно гласило. Тие се принудени да ја прекинат својата дејност во тој момент, се додека власта нели спроведува масовни истражни действија и се разбира нели да продолжат во едно друго поблагопријатно време. Токму тоа организирањето на македонските интелектуалци во Бугарија во рамките на малата македонска книжевна дружина и она што го познаваме понатаму како лозарство, идејно го подготвија и подносно практично ја подготвија програмата или она што го актуализира прашањето за создавање македонска револуционерна организација, односно револуционерна организација која ќе го подготвува на македонскиот народ за оружена борба за ослободување. Дури тие преземаа одредени акции таму и ги развиваат и дебати на културен план, го актуализираат посебноста на македонскиот јазик. И тоа жестока реакција предизвика во Бугарија. Тоа беше почувствувано од бугарскиот државен апарат дека се случува крупни настани во македонските средини, затоа ригорозно преземаа мерки за пресметување. Она што е интересно за оваа дружина, тоа е фактот дека низ неа се вртеле и поминале многу личности кои што потоа оставиле значаен белег во македонскиот културен, политички и револуционерен развој. Многу од нив стана револуционери и се најдоа се броја меѓу челните редови на македонската револуционерна организација. Други пак се најдоа во редовите на Врховниот македонски комитет, кој што исто така е македонска организација, а трети пак градеа политичка кариера во Бугарија, играјќи токму на картата на македонското прашање. Мруев потенцирал дека на македонците им престои долга и макотарна борба за обединување, како и борба за спротивставување не само на турскиот терор, туку и на тујите пропаганди што го цепат македонскиот народ на Срби, Грци и Бугари. По неколку месеци, од кој ќе заврши истрагата, Дамјан Груев се вратил во Македонија, меѓутоа останатите што останале во Бугарија повторно се враќаат на своите стари идеи и ја организираат младата македонска книжевна дружина. Сето ова се совпаѓа и со акцијата на митрополитот Скопски Теодосија Гологанов, кој ја отворал Бугарската екзархија и ја побарал Охридската архиепископија како македонска црква, па макар и под унијатска заштита. Во тој период имаме исто така многу силно организирана борба за решавање на македонско црковно прашање како посебно црковно прашање со создавање или возобновување на Охридската архиепископија, нели митрополитот Теодосиј. И исто така тука се жестоките акции што ги преведоа и Бугарската екзархија и Цариградската патриаршија за да се елиминира, едноставно да се спречи тој процес. И тој во јавноста бил маркиран како идеен зачетник на сепаратизмот и како македонец опасен за бугарштината. Добар дел од бугарската наука смета дека Македонија е дел од бугарската историја, македонците се дел од бугарскиот народ и според тоа ги нарекоа борците за македонска национална програма сепаратисти, што значи изделување
одделување од телото на бугарскиот народ. Тоа е тој сепаратизам. И самите македонци не се нарекува сепаратисти, иако подоцна тој термин веќе означуваше македонска национална програма. Во 1892 година во градот Костур, општината исто така ја отвали екзархијата и го воведе македонскиот јазик во училиштата и во администрацијата и почнаа да пишуваат свои учебници, речник и граматик. На учителскиот собир во Воден, учителот Иван Гогов во рефератот побарал да се упати апел до високата порта за давање црковна и културна автономија на Македонија преку обновување на старата Охридска архиепископија и создавање народна просвета надвор од црковните институции. Лозарите станаа свесни дека во Бугарија нема услови за легална дејност на македонците за слободата на Македонија, па затоа некои од незините членови, највидни членови, се вратија во татковината и станаа основачи на организацијата што ќе го подготви и ќе го изведе Илинденското востание. Меѓутоа, лозарите имаа битно влијање за формирање политичката програма на Македонската революционерна организација. Или, нели, Петар Попарсо и остане и една посебна книга објави таму, Стамболовштината и така натаму, во која што, ако внимателно се прочита, ќе се види токму таа политичката компонента за едната политичка програма на Македонската революционерна. Ете, значи, едноставно, созреа условите за преаснување на културно-национално и политичкото движење во, на повисок степен на организирање преко едно масовно создавање револуционерна организација која ќе прерасне во масовно народно-револуционерно движење. Тоа се условите пред формирањето на организација. Ете, видите, имаме еден полн континуитет на развитокот на македонската национална свест, со тоа значи и на македонската национална мисла, за свој национален индивидуалитет, за свој јазик, своја црква и своја држава. Тоа е пресветниот момент од македонската револуционерна историја, што водел кон највисокиот дострел, Илинденското востание во 1903 година.